се работи за формирање на нова доктрина на работата на дипломатијата, прилагодена на современите демократски текови, на новите геополитички случувања, но и на новата реална обществено-политичка стварност на Република Северна Македонија. Процес кој за прв пат се случува во нашата земја. Водејќи се од основната премиса дека надворешната политика всушност почнува внатре, дома, започнуваме со широки граѓански консултации како прв столб на новата стратегија Рефлексија 2030. Се работи за партиципативни и инклузивни демократски средби кои ќе се одржуваат во општините ширум Северна Македонија и преку кои ќе се обидеме да ги зацврстиме врските помеѓу обичниот граѓанин и евроатланската интеграција на земјата.